Да, таа Македонија, напишала новинарката на весникот Richmond Times, најавувајќи ја изложбата на која покрај 450 уметници од целиот свет учествуваше и македонката Маке Киријас. Извештај на Љубица Буралиева. Во Паркот на уметноста во Ричмонд и годинава се најде ликовен уметник од Македонија, меѓу 450 уметници од Механиксвил до Македонија. Да, таа Македонија, нагласува Синтија Мекмулен, автор на статијата за уметноста во Брд паркот. Покрај плажата во Вирџинија, над 80.000 посетители ги видоа и сликите на нашиот ликовен уметник Маке Киријас, која годинава ја претстави низ своето уметничко доживување руралната архитектура на македонското село Стровија. Натписот Македонија било провокација како за посетителите, така и за медиумите, за да се задржат пред локацијата на нашиот уметник. Ете ја онаа вистинската амбасадорска улога на уметникот, за што постојано зборуваме. Со своите слики во Паркот на уметноста сум присутна повеќе години и сум најавувана како уметник од Македонија. Многу од посетителите, кога во каталогот ќе прочитаа дека учествува артист од Македонија, доаѓаа специјално да видат и да се запознаат со мене, да ги видат сликите што сум ги изработила и да се заинтересираат, им раскажував каде се наоѓа мојата земја и за многу други работи околу Македонија. Да, таа Македонија. Новинарското потенцирање и зборот на уметникот и овој пат потврдуваат дека некаде некому и треба само да се посочи на една држава како на конкретна кота на светската мапа во која што уметноста е дел од глобалниот мозаик на индивидуалната културна размисла. Во еден свет на политичка неоптовареност и бесконфликтност, а позиција или дообјаснување би било непотребно, во дадениот момент сепак е корисно. Да, ова е уметникот од Република Македонија, најавуван, присутен и натаму покануван под уставното име на својата држава. Реалност видлива и регистрирана од цивилизираниот дел на светот, а ова е само новинарско регистрирање на новинарско посочување.